Колку години има мате? Ана. Како прае кончето? Како прае магарето? Како прае кравата? Му. Кучето? Му. Мачето? Ма. Како прди дедо? Како кашла баба? Како брчи колата? Како свири колата? Браво! Викни ја Цеце! Викни ја Цеце, брзо! Цеце! А Чичо, кај Чичо? Чичо! Викни го! Чичо! Викни го! Кај Чичо, покажи!